Убиен е мозокот на најстрашниот терористички напад извршен на американско тло, речиси 10 години по самоубиствените напади во кои животот го загубија 3000 луѓе. Основачот на Ал Каеда е убиен во вила во Аботабад, северно од пакистанскиот главен град Исламабад. Во нападот кој го извршиле американски специјалци, убиен е еден од синовите на Бин Ладен, двајца курири и една жена, која терористите ја искористиле како жив штит, додека две жени се повредени. Во јавното обраќање претседателот Обама убиството на Бин Ладен го нарече најголемото достигнување досега во американската борба против тероризмот. Мал тим од Американци ја спроведе операцијата со извонредна храброст и способност. Ниту еден Американец не е повреден. Тие се погрижија да нема цивилни жртви. Во престрелката тие го убиле Осама бин Ладен и го земале неговото тело, изјави Обама. Според американски извори, Осама бил застрелан во главата во операција која траела 40 минути. Големината и сложеноста на објектот во кој се криел Осама ги запрепастил специјалците. Зидовите биле со дебелина од 4 до 6 метри, структурата била осум пати поголема од останатите градби во околината, а вредела неколку милиони долари, иако немала ниту телефонска врска и интернет конекција. Американски извори велат дека информацијата за местото каде се крие Осама ја знаеле само неколку луѓе во американската влада. За операцијата не биле известени ниту пакистанските власти.